Тој документ е важен за нас. Заради тоа што ние сакаме да го затвориме ова прашање еднаш за секогаш и да не ни се отвара повторно. Ниту сакаме ова прашање да го решаваме во парчиња, туку да имаме еден сеопфатен документ во кој што би бил протокол или декларација, каде што ќе се ставаат сите елементи важни за сите страни и со кои ќе се заокружи ова прашање. Тоа мислам дека гарантира за нас, на нас, дека нема да има отварање на нови прашања или пак ќе има исполнување асиметрично од едната или од другата страна. Меѓутоа, тоа се прашања кои што се разговараат во моментот и по однос на содржината и по однос на формата.